Добар ден, почитувани гледачи, се јавуваме од Босилград. Денешната тема ќе биде македонското прашање и скелетот на Балканот. Македонскиот стремеж за слобода едва се обистинува во 1992 година со напуштањето на српските окупатори земјата, а луѓето остануваат се уште да живеат во стравот и ужасите од белградската властела, чии духови се уште носат своите мрачни мисли на заблудениот народ, од кого направија смртните заложници на својата идеологија и стварање на големата омраза на македонците кон Бугарија, заборавајки за нивната заедничка борба за слобода во Првата светска војна, каде што раме до раме учествуваа браќата по крв и лоза, а све е тоа од великосрпската идеологија и начертанијата на Илија Гарашанин, кој беше стратегот на српската окупација и заблуда на Балканите. Комплексот на ниски вредности не дава уште на србизираните и исперени мозоци од Македонија да седнат на маса со своите соседи и на еден мирен и цивилизован начин да го решат проблемот. Времето ќе покаже кој е бил во право во своите стремежи кон иднината која сега доаѓа до нови средби. Поздрав од Босилград. Почитувани гледачи, денеска ќе говориме за античните македонци од времето на Филип II и неговиот син Александар и нивните потомци, кои сега зборуваат и докажуваат со куп документи за добивање на бугарско граѓанство и пасоши со кои ќе можат слободно да патуат во Европа слободно. Бидејќи со нивните издадени и знакот на Северна Македонија, можат само да поминат през камениот мост и да одат на Бит Пазар. Но во скоро време и шиптарите и тамо ќе им го забранат приступот, бидејќи кога поминуат покрај споменикот на нивниот вожд Скендербег, македонците треба да се преклонуваат со зборовите за добар ден. Само по тој начин и ќе се вратат во преговорите со така наречената Призренска лига, движење за голема Албанија. Тоа многу брзо ќе се случи. Можеме да кажеме дека великомакедонските стремежи за вештачкото обединување на другиот дел од немакедонскиот етнос или народ нема да сака по никаков начин да се преговара со нив, бидејќи и албанците ќе тражат од противната страна да има чисти или така наречени антични македонци за преговори. Само по тој начин и политичкиот парламент може да работи нормално. Грците инсистираја за промена на името на Македонија во така наречената Северна Македонија, додека во Бугарија тие исти псеудо-македонци треба да докажат дека са чисти антични бугари. Тоа доведува до извод во политиката и решавањето на македонската Питагорина теорема за постојањето на вештачката нација, која што беше направена со асимилацијата на бугарскиот народ во Македонија од страна на српскиот крал Александар, кој што ги направи тајната организација Црна рука за чистење на окупираната Македонија од српските врагови. Кралот подоцна беше трониран од златните раце
на Владимир Керин Черноземски во Марсеј на 9 октомври 1934 година, кој што лично му ја потписа смртната пресуда за грешната политика и водење на заблудените српски маси во окупацијата на туѓите територии на Балканот. Втората лекција, или покрстувањето на македонците и бугарите од страна на српските освојувачи, започнува 1944 и 45 со доаѓањето на Титовите комунисти и стварањето на вештачката југословенска нација од различни етноси. Това, за да се направи, треба народот да помине преку затворите за така наречено превоспитување на мозокот и на туѓата идеологија. Идризово, како прво беше мрачната идеологија на титоизмот, пендреците, плакањето и убивањето на човековиот морал доведува до разбудување на духовите за борба за слобода, до нови средби. Ви благодарам.